6 загинати, 1 рибар исчезнат, десетици повредени и непроценлива материјална штета е резултатот од трагичното невреме кое го погоди Халкидики. Прогласена е вонредна состојба. Жителите и туристите на првите два крака беа сведоци на моќен ураган кој собираше се што ќе му се најде на патот. 54 годишна жена со 8 годишниот син од Романија се сокрила во една таверна во неа Плагија, но кровот од објектот се урнал токму врз нив. Загинале на самото место. Во Созопол, силниот ветар ја превртел туристичката приколка на брачен пар од Чешка. Двете безживотни тела се пронајдени внатре. Во хотел во Неапот Идеја, дрво уби 39 годишен маж, заедно со неговото 2-годишно дете, кое го држал во раце. Спасувачите трагаат по рибар во Неа Каликратија, чие семејство не може да го најде од синоќа. 30 луѓе се спасени од домови и автомобили, а 20 се префрлени во болница. Сведоци на разорното невреме се и македонските туристи. Јавуваат за долга и страшна ноќ, но за среќа се добри и се заблагодаруваат на нашето МНР, кое брзо реагирале и им понудиле помош. Дел од нив само иницијативно се вратиле дома. Од МНР денеска со информација дека нема повредени македонски туристи, но остануваат достапни. Македонските граѓани кои евентуално се повредени во невремето во Грција можат да го контактираат Генералниот конзулат во Солун на следниве телефони. Сепак, грчките власти предупредија сите да се подготват за уште неколку часа силен ветер и дожд. Патната инфраструктура е уништена, јавуваат тамошните медиуми. Поплавени се многу објекти, а струја нема речиси на сите места погодени од бурата. Додека трае расчистувањето, се препорачува луѓето да не се движат по патиштата. Пожарникарите во Полигирос добиле 600 повици, а спасувачки операции имале на 235 места. Цела држава е мобилизирана за денешниот ден. И североисточниот дел на Италија е погоден од олујното невреме, но тука нема жртви. Десетици се повредени и хоспитализирани. И тука, како и во Грција, бурата пристигнала ненадејно, додека луѓето биле на плажа, пошто панично почнале да бегаат. Откорнати се кровови, превртени автомобили, откорнати и дрвја. Невремето доаѓа откако заврши топлотниот бран кој ги искачи температурите до 45 степен. Последица е на директниот контакт на топлиот и ладниот фронт во атмосферата.